дали црниот леб е навистина поздрав од белиот. Лебот е незаменлива храна која се користи во целиот свет. Постојат различни видови леб, но најчесто се конзумира црн и бел леб. Експертот за храна Ручи Палмер изјави за pinkvile.com за разликите помеѓу црниот и белиот леб. Која е вистинската разлика? Иако нема голема разлика во калориите, има голема разлика во хранливите материи. Кога станува збор за хранливи материи, црниот леб дефинитивно има повеќе хранливи материи од белиот. Црниот леб се прави од делови од пченични зрна, мек, ендосперм и микроб, поради што има темна боја. Белиот леб пак се прави од ендосперм од пченично зрно, што му ја дава карактеристичната бела боја. Се за црниот леб. Црниот леб се прави од интегрално пченично брашно кое не е преработено за да се отстранат триците и микроб. Тој е похранлив бидејќи содржи повеќе влакна и хранливи материи од белиот леб. Исто така црниот леб е побогат со влакна, а содржи повеќе витамини B6 и витамин Е, потоа магнезиум, фолна киселина, манган, цинк и бакар. Црниот леб е секако поздрав и похранлив и калоричен. Хранливата вредност на црниот леб е особено погоден за возрастни и луѓе кои се фокусирани на губење на тежината. Се за белиот леб. Белиот леб се прави од рафинирано пшенично брашно, кое се обработува за да ги отстрани мекото и микробот. Белиот леб содржи пченично брашно кое е избелено со химикалии за да се направи бојата на лебот посветла. Исто така рафиниран скроб се додава во белиот леб. Во споредба со темниот леб има помалку влакна. Секогаш читајте и етикетата. За да одредите дали црниот леб што го јадете е здрав или не, се препорачува едноставно да ги проверите состојките наведени на пакувањето. Ако пишува дека во него има карамела, тоа значи дека лебот е едноставно обоен. Ако во состојките е присутно цело зрно пченица, тоа значи дека има микроби и трици од пченично зрно.